И покрај глобалната финансиска криза, на индустријата за извоз на облека од Бангладеш одлично и оди. Во продолжение ќе чуеме што е причината за оваа успешна приказна. На преполните улици на Дака, велосипедски рикши се борат за простор меѓу автомобили и камиони. Во оваа најгусто населена држава во светот, за преживување треба да се открие клучот. А во глобалната економија, клучот за Бангладеш е во извезување на готова облека. Во групата Вавилон, каде се вработени 10.000 работници, сепак се загрижени дека ова нема да трае долго, зашто западните купувачи купуваат сѐ помалку. Но директорот на компанијата, Абидур Раман, вели: We don't expect all of a sudden this business. Не очекуваме преку ноќ да запре бизнисот, зашто имаме искуство и способни сме. Имаме професионалци што се конкурентни на другите. We are, you know, more professional right now if we compare with others. Оваа индустрија на Бангладеш му носи 80% од тврдата валута, додека во развиениот свет е практично изумрена. Од Лондон до Сан Франциско, во гардеробите речиси без промашување има произведено во Бангладеш. Во ова време на криза и многу дизајнери се вртат кон Бангладеш, така што нивните фабрики бележат зголемени нарачки. Пред сѐ заради евтината работна сила, но и заради тоа што се одговорни. Захара Бегум 15 години е шивачка во Дака, заработувајќи околу 50 долари месечно. Таа вели, 2008 била добра година. Ако го одржиме квалитетот и во наредната година ќе бидеме конкурентни, вели таа. Во главната канцеларија на Асоцијацијата на бангладешки произведувачи и извезувачи на облека постои страв дека кризата доаѓа, зашто банките поставиле 15% камата за комерцијални заеми. Потпретседателот Шахидул Ислам вели дека тоа може да се избегне ако владата интервенира. Industry cannot face Индустријата не може сама да се справи со рецесијата. Ова е сценарио за настап на владата. Government should come up. А што е во залог во Бангладеш? Живеачката на 2,5 милиони работници и повеќе од 10 милијарди долари годишен приход за нивните шефови.